Новата градска администрација на градот Скопје ќе ги почитува и спроведува сите граѓански иницијативи, демократски механизми, петиции, представки и референдуми. Како идна услужна локална самоуправа, ќе се водиме исклучиво од потребите на граѓаните, а одлуките ќе ги носиме исклучиво во консултација со вас и со стручната јавност, бидејќи создаваме град за сите. Затоа ја почитуваме волјата на граѓаните за изгледот на градскиот трговски центар во Скопје и ќе го оставиме отворен за сите. Градскиот трговски центар бил изграден за да биде отворен. Таков и ќе го направиме. Ќе ги санираме штетите од досегашната негрижа и ќе направиме зелен кров на градскиот трговски центар за да го надоместиме лудилото со сечење на зеленилото што ни се случи во изминативе години. Создаваме нов јавен градски простор со содржини кои што ќе ги вратат луѓето во градскиот трговски центар. Овозможуваме задолжителен пристап со лифтови до кровот, со тоа ќе им помогнеме и на дуќанџиите да ги вратат муштериите во ГТЦ. Драги мои сограѓани, овие локални избори носат еден сосема нов пристап. За нас клучно ќе биде брзо да ги решаваме вашите проблеми, да ги обезбедиме ефикасните комунални услуги, ефикасен и ефтин јавен превоз, децата да имаат пристојни градинки за топлени училишта. Вашето време за нас е драгоцено, затоа администрацијата ќе биде и брза, и ефикасна, и услужна. На 15. октомври го враќаме градскиот трговски центар на граѓаните. Ги враќаме јавните простори, го враќаме зеленилото. Го враќаме животот во Скопје за сите. Благодарам, поверете прашање. Имавте ТВ со очување со вашиот против кандидат Коце Трајановски, бегали тоа од демет? Коце Трајановски после 8,5 години градоначалникување во Скопје, очигледно е дека нема нити што да каже, нити што да соопшти на Скопјани. Тоталната негрижа во која што е западнато Скопје, нерешавањето на елементарните комунални проблеми, како немањето нити на атмосферска канализација, недостаток на водовод во скопските приградски населби, непробивањето на главните сообраќајни коридори, го прават немоќен во оваа кампања и затоа јас, барем не го гледам никаде на теренот. Покривањето со една до две изјави на денот, без да се движи по меѓународот, без да се движи со луѓето, значи дека нити мисли, нити има слух за нивните потреби. Треба да се видите со луѓето за да ви ги кажат своите потреби, за да го изнајдете решението. Ние, како политичари, како локална самоуправа, интензивно треба да работиме со луѓето за да ги решаваме нивните проблеми. Може... Информација дека студентскиот дом Гоце Делчев е без вода, имате вие така? Да, за жал, денеска е исклучен студентскиот центар од страна на градскиот водовод и таа е иронијата. Долго што го создаде власта на Никола Груевски, сега по налог на Коце Трајановски и сегашниот директор на водовод, ги исклучуваат студентските домови, веројатно за да створат лажна слика или револт кај студентите и кај граѓаните за тој тип на проблем кој што сами го креираат. И тоа е типично и за Коце Трајановски како продолжена рака на Никола Груевски, ќе го создаде проблемот и потоа глуми дека го решава. Во конкретниот случај, долгот кој што го има направено администрацијата на Никола Груевски, а кој што водовод го исклучува Коце Трајановски. Од страна на владата веќе е донесена одлука и тој долг очекуваме дека по објава на службената во службен вестник на одлуката во текот на денешниот или утрешниот ден ќе биде подмирен. Што ќе направите со започнатите проекти од Скопје 2014 на вашиот предходник? Се мисли тука на панорамското тркало, а често критикувавте и дека е изменет текот на реката Вардар со бројни дрвја како и со бродовите кои што сега се во комерцијална смисла издадени. Јас како човек кој што од 15 октомври натаму ќе менаџира со градот, немам нити намера, нити идеја дека треба да носам автоцентрични одлуки и решенија. Ќе ја консултираме целокупната стручна јавност која што ја има во Македонија, која што беше изоставена од носење на било какви одлуки во врска со урбанизмот, изгледот и на Скопје, беа запоставени и еколозите за да кажат каков е всушност
каква е всушност штетата која што ја прави бетонот кој што е вграден во коритото на реката Вардар, и по тој тип на консултација ќе го изнајдеме најдоброто стручно решение за да донесеме валидната одлука. Ако носите одлука сам за тоа што ќе се случува со Скопје 2014, ќе бидете новиот Никола Груевски. Панорамско ли фртало ќе го градите или ќе особите? Пак велам, ќе треба да ги погледнеме сите аспекти, до каде е стасан тој проект, до каде е задолжувањето на градот, на панорамското тркало, местото не му е во коритото на реката Вардар, но се што ќе направиме да е на најмала штета на граѓаните на Скопје, на граѓаните на Република Македонија, бидејќи во тоа се веќе вложени пари. Јас се надевам дека ќе успееме тој проект навремено, ако не е предалеку од еден, да го стопираме и панорамското тркало да биде таму каде што му местото, тоа е во забавен парк. Центарот на Скопје не е забавен парк.